Па трговците манипулираат и тоа превише, најдеа село без кучиња, плачка. Се свесни да си избројат парите, а народот алува. Домашни јајца од пазар или од продавница, што купуваат граѓаните и зошто? И едните и другите се продаваат и имаат свои купувачи, но разликите се во цената и квалитетот. На Штипскиот пазар домашните јајца кои доаѓаат од селата Радање и Лакавица се нудат по 15 денари за зрно, а производителите тврдат дека се природни и произведени без додатоци. Во маркетите пак табла јајца чини околу 270 денари, што ги прави поевтини и повеќе достапни за граѓаните. Производителите од Радање и Лакавица пред камерите на М-Нет телевизија објаснуваат зошто според нив домашните јајца имаат поголема вредност од оние во продавница. 15. Исплатливо ли е? А? Исплатливо ли е? Добро, добро. Радање. Од Радање? Да. Колку кокошки имате? 50 кокошки, малку. Осадка. Да. Домашни, домашни. Од каде? Лакавица. Имате си свои кокошки? Да, пуштени се моите. Пуштени се, бе, у Лакавица. Колку имате на број? 40 комада, ечмен и концентрат. Кога се пуштени, јајцата се поубави, така ги тражат од домашни. Од фармата, толку се 15 динара. Е реално. Исплатливо ли е денес да се работи со ова? А не работиме за печалка. Ние си работиме дома, домашно. Од љубов. Колку време се занимавате со чување? Е, не, занимаваме се. Таму ми се пчелите, таму ми се тоа. Колибата, јас имам колибичка, викаме, пред себе и собичка имам. Не, не, јас имам, чувам кокошки. Добри се, мислам, пушам ги јас. И Каде ги чувате? На станица, на железничка. Јајца, да ти кажам, моментално не ги употребувам. Од села, ама каде се селата? Ај ќе одам од таму кај ќе купам. Граѓаните со поделени мислења. Едни велат дека купуваат од пазарот бидејќи се домашни, други од продавница, бидејќи тие имаат рок, а на пазарот знаат да се сретнат и со поминат рок. Изјава? Од продавница. Зошто? Поблиску ми е. Не трошам многу јајца, немам поверение. Имам земано и муќок јајца. Па, од кого познавам ти? Од тие земам. Од познат човек си земам јас. Да, имам комшија, има си фарма и од него стално си земам. Познавам го човекот, познавам го и знам дека се пресни јајцата и се тоа си земам. На доверба? Да. Селски земам. Подобри ли се? Па, поквалитетни се. Нормално, природно. Накрај, она што останува е дека изборот помеѓу домашните јајца и оние од продавница останува на граѓаните. Дел од нив гледаат на квалитетот, други на цената.